Во нашата редовна обиколка на градовите низ републикава, овој пат го одбравме Прилеп. Градот под марковите кули не пречека свечено, улиците поправени и украсени со знамиња и цвеќе, а пешачките премини и останатите собраќени знаци на нив свежо обоени. Очигледно, прилепчаните се погрижиле да остават добар впечаток како домаќини и организатори на собраќаните надпревари што деновиве се одржава во нивниот град. Вако убаво уреден град се чини нема собраќени проблеми. Но дали е навистина така и дали овој град што бргу се урбанизира и моторизира успеал да ги реши сите собраќени проблеми, ќе дознаеме од прилогов што деновиве го снимивме во него. Квадратчето на општината Прилеп опфаќа површина од 1824 километри, на која живеат 100.000 жители, од кои околу 60.000 во градот, останатите во населените места. Вкупниот број на возила на подрачето на нашата општина изнесува 14.176, од кои најголемиот број се патнички возила, потоа товарните и останатите, а бројот на возачите вкупно изнесува 14.307, од кои нормално со оглед на претходно изнесенето, да најголемиот број се со Б категорија, вкупно 9076, потоа со С категорија 2919 и така натам. Што се несува до патната мрежа на подрачето на нашата општина, таа е следната. Вкупно имаме 52 км магистрален пат, потоа 120 км регионални патишта и 370 км локални патишта, од кои за одбележување дека само некаде околу 20% се асфалтирани. Исто така, имаме улици на нивниот град во вкупна должина од 72 км. Во вакви услови за одбивање на собраќајот, во 1982 година, на подрачето на нашата општина се случени вкупно 140 собраќајни несреќи со потешки последици, во кои 12 лица се загинати, 48 се тешко телесно повредени, 80 се лесно телесно повредени и е предизвикана материјална штета од 660 милиони стари динари. За одбележување овде да во бројот на загинатите лица се сите поединечни случаи, а имаме загинато 3 деца повеќе од несреќа при невнимателно раковење со возилото. Исто така сакам да кажам дека случаи се на подрачето на општината и 194 собраќајни несреќи со материјална штета до 10.000 нови динари, од кои најголемиот број во населба 145, а останатите во населба. Ова укажува на фактот дека проблемите од областта на собраќајот веќе се преселени во населените места. Од друга страна, анализирајќи ги причините за собраќајните несреќи, доаѓаме до констатација да и понатаму субјективниот фактор е доминантен во истите, некаде над 90%. Или по-конкретно низ показатели, поради брзо возење се случени 37 собраќајни несреќи, поради употреба на алкохол 22, поради недавање предимство 16 и така натаму. Со оглед на ваквите состојби во областта на безбедноста на собраќајот на подрачето на нашата општина, кои што се влошени, по наша оценка, превземени се од страна на службата низа така наречени превентивни и репресивни мерки. Во тој поглед, во 1982 година поднесени се вкупно 5584 барања за поведување прекршочна постапка за 6309 прекршоци. Од овој број доминантни се барањата за прекршокот управување со моторно возило пред стекнување право на управување, вкупно 1414, потоа за нерегистрирани возила 1062, за технички неисправни возила 612 барања поднесени, за управување под дејство алкохол 310 и така натаму. Овде би сакал да изтакнам дека еден од проблемите што се јавува на подрачето, тоа е управувањето со возило под дејство на алкохол, за што зборуваат и овие претходно изнесени податоци, на кои проблеми службата покрај редовното работење се зафатила и преку редовните акциски контроли што ги изведуваме. Исто така да одбележам дека преземени се и низ останати мерки, парично се казнати над 5000 возачи, а опоменати се голем број на возачи, исклучени возила, исклучени возачи, а повикани се на собраќајна полука и 1020 лица. Во оваа област, соработката со другите органи и организации што се занимаваат со проблематиката од безбедноста на собраќајот, сметаме дека е многу битна и по наша оцена во изминатиот период таа беше задоволителна. Со Македонија пат секција Прилеп правени се напори за редовно одржување на собраќајниците, а посебно во зимските услови, а допринесот на станицата за технички преглед при Сдруженијето на возачи
е голем во редовното учество на сите акциски контроли што се спроведувани од страна на службата каде што е потребно стручно лице. Исто така, тука да споменеме соработката со Советот за безбедност на сообраќајот на подрачјето на Община Прилеп, со автомото друштвото Прилепец, Прилеп со Секретаријатот за урбанизам, градежништво, стамбено-комунални работи. Посебно, сакам да истакнам добрата соработка со Центарот за печат и радио во Прилеп, каде што проблемите од оваа област се редовно фаќени преку неделната емисија посветена на сообраќајот. Другар Милошевски, каква е состојбата во сообраќајот од комунален аспект и со кои проблеми најчесто се среќаваат возачите во градот? По 1985 година се премина кон повеќе асфалтирање на улиците кои што дотогаш, како што е познато, беа Калдарма и Земјани, во земјена состојба, така што денеска можеме да зборуваме за некаде реализирани околу 60 километра на сообраќајници, околу 30.000 квадрати тротуар и 6.000 квадрати на плочник. Но со тоа не сме ги решиле нормално сите проблеми, а тие проблеми понатаму стануваат во смисол на неотворање на поедини сообраќајници кои се зацртани во постојниот урбанистички план, како и отварање на улици чиј профил не е соодветен на денешната состојба. Со кои проблеми најповеќе се среќаваат сообраќајните милиционери во обавувањето на својата работа? Што се однесува за во градот, посебен проблем што представува во движењето, односно е паркирањето на возилата. Бројот на возилата во наша општина е околу 11.500. За тие возила во градот има обезбедено простор за паркирање околу 15-20% од купниот број. Поради тоа доваѓа до често извршување на прекршоци од паркирањето. Од страна на возачите. Од страна на возачите. Тука ние мора да преземаме мерки, зашто со одлука на собранието на Општината Прилеп, голем број на улици и места се забранети за паркирање, а на тие места се паркираат возачите. Кога сме веќе кај паркирањето, како е состојбата со паркинг простор за товарните возила? Паркинг простор за товарните возила представува посебен проблем за Прилеп. Иако во последно време се прават напори тоа прашање да се реши. За возилата што се наоѓа во собственост на организациите на Сдружен труд е определено да се паркира во своите работни организации, во своите кругови. Меѓутоа, може да се забележа во одредени случаи возила кај што се паркираат на улица. Посебен проблем транзитниот теретен сообраќај, нивното паркирање. Има голем број кои попатно минат и поради необезбеден простор за паркирање, доваѓа до паркирање на улицата или површини кај што имат и така го попречуваат нормалното одвивање на сообраќај. Каква е состојбата со просторот за паркирање, посебно со товарните возила? Прилеп нема градско паркиралиште, ами има поедини паркиралишта во центарот на градот, кои што се претежно, а кои што обезбедуваат делумно паркирање. Секако дека просторниот, односно изменето на основниот план би требало се зацртат по големи површини за решавање на овој отежен проблем во градот. Една мала само би да дополнил една карактеристика е тоа што и постојните не се доволно искористени, како што се, например, пред Липа, у хотелот Липа, и да речиме пред болницата. Што се несува до товарните возила, можеме да зборуваме само за времено одредување на локацијата, додека за товарните возила, како и за транзитните возила, се прават напори да се обезбеди една стална локација, која што нормално била некаде подалеко од градското ткиво. Каква е состојбата со хоризонталната и вертикалната сигнализација во градот? Од битните услови за нормално одвивање на сообраќајот е и сигнализацијата.
воопшто земено, како вертикалната, така и хоризонталната. Еве, како и сами гледате, моментално се врши обележување хоризонтално на дел од улиците, меѓутоа има и дел што не се довршени, а и тие бара да бидат обележани. Што се однесува до сообраќајните знаци, односно за вертикалната сигнализација, имаме во последно време превземено мерки во набавката на знаци и тие се веќе и тие поставуваат. Исто така, во градот имаме 4 семафори кои може често пати да се забележа како истите се неисправни. Ево, овој овде во однос на одржувањето. Еве како гледате, моментално и тој не работи. Дали поради неработењето на семафорите имате сообраќајни нестани? Често пати се случува. Видите, во градот, посебно граѓаните на Прилеп, обште и на општината, познато им е на кои места се наоѓат семафорите. И често пати доваѓа поради таа неисправност до забуна и поради тоа доваѓа и до сообраќајни незгоди со последици. Како е решена хоризонталната и вертикалната сигнализација? Има тука некои проблеми и недостатоци сигурно? Се врши редовно обележување на сообраќајниците, поготово како што се прават, односно асфалтираат и отвараат нови улици, така се врши и редовно обележување, односно поставување на знаци, сообраќајни знаци. За оние нормално најнеопходни кои што се потребни. Во секако дека е потребно со самото ширење на градот, поготово овие поголемите комплекси кои што сега се градат, да и тие се продолжи со изградбата, односно со поставувањето на таа хоризонталната ова сигнализација. Може се несува да за вертикалната сигнализација, пред се може да зборуваме за централното ова подрачје, веќе се поставени на одредени места ова семафори, а се прави и анализа за нивно дополнување, евентуално за други покритични точки во градот. Треба само да се направат, ова треба да напоменам, проблеми во смисол на нивното, мислам се пуваат проблеми во смисол на нивното редовно одржување и нивното опремување. Градот Прилеп е град на Тудунот, земјоделски град. Има доста запрежни возила и доста триколки. Како се регулирани во градот, односно како тие се снаоѓаат во секојдневните токови со враќање? Точно е тоа дека во Прилеп голем е бројот на други учесници, уопште земено, пешаците, велосипедистите и запрежните коли, а посебно троколките што ги нарекувате, тие се моторцикли или велосипеди со мотор, тие поодамна се набавени и во тогашното време за одредени велосипеди со мотор не се полагаше посебно испити, или не беа доста регистрирани, така да сега со новите прописи тие се опфатени, нема возило што не се регистрира. Поради тоа имаме одреден број нерегистрирани, а и се управуваат бесправно се управуваа. Во тој правец чиниме напори во организирањето, во припремата да секој добија потврда за возење со такво возило. Како е регулиран градскиот сообраќај кој што ги имаме од неодамна? Точно е тоа, некаде од 1980 година е воведен градски сообраќај и од транспортното предпријатие Пелагонија Турист и тој се обавува во две линии, а секако дека во перспектива потребно да се прошири, да се прошират тие линии, поготово поврзување со новите комплекси, стамбени комплекси, а треба се направат напори и во одржувањето на тие линии, во смисол на поставување на она сета опрема која ќе е потребна кај постојките, како и еден возен ред кој што треба да гарантира на време граѓанинот да појде било на работно место, односно обратно во својот стан.
На поделни сообраќајници се забележуваат известни оштетувања кои што подолго време стојат и не се остануваат, кои што секако сметаат во нормалното одвивање на сообраќајот. Што треба да се преземе да се остарат истите? Во скопот на програмата на СИС на станување кој што донесуваме е предвидено така наречено летно и зимско одражување на сообраќајниците и во тој смисол и се постапува. Мислам, сега имавте прилика да видите како се врши тоа дополнување на сите оние дупки и недостатоци кои што постојат, а секако дека и во предпочетокот на зимскиот период исто така би требало на одреден начин да се тие дупки останат, односно подполнат. Како се однесат на возачите во вашиот град? Што се однесува до односот на возачите, можеме да бидеме по одредена мера и задоволни, меѓутоа од овие објективности што рековме, и тие сте некој пат во состојба, можеби и свесно да стори прекршок од она недоволниот простор, да речеме, за паркирање, посебно на паркирањето кога стануваше збор, не би сакал да речам за другите прекршоци, што ги чинат непропуштањето на пешаците, непочитувањето на сообраќајните знаци, посебно на светлосните, и други прекршоци кои се од потежок карактер, кои се и носители на поголемите последици. Ако сакате да ни кажете кои се причините за мандатните казни кои се изрешуваат на возачите и прекршоците пријави? Во однос на прекршоците што ги чинат возачите, најприсутни се, како најмасовен прекршок што се јавува, е пребрзото возење. За пребрзото возење, зависно од колку е брзината, казната е степенеста, колку побрзо возел, толку поголема е казната. Други причини, алкохолот, можам да кажам за алкохолисаноста, и напоредно што на тој прекршок се доста мерки превземени, се уште се употребува алкохол од страна на возачите. Што конкретно преземате за алкохолисаноста? Нашите мерки во однос на алкохолисаноста се како служба, стручна служба. Повеќето сме на превентивен план преку организирањето и на посебни акциски зајакнати контроли во тој правец. Меѓуто се уште постои тој прекршок како таков и како резултат на примената, употребата на алкохол, имаме и доста последици, посебно во минатата година. Јас би ме замолил сега, ако сакате да не прошетате низ вашиот град и да не покажете каде најповеќе и каде имате најповеќе проблеми практично со регулирањето на... Може, ја би предложил, поред овие што ги споменавме проблеми, нешто да ја видиме и состојбата со премините на железнички, патните премини на железничките пруга. Еве како што гледате, и овај премин е необезбеден меѓу другите необезбедени премини. На овај дел од градот имат поголема населба и на едната и на другата страна, меѓутоа вака необезбеден представува опасност по безбедноста на сообраќајот. Неодамна Прилеп доби обиколен пат во правецот према Битола и Скопје. Како тој го растерети сообраќајот? То изградбата на тој пат прилично се растерете транзитниот сообраќај од Скопје према Битола. Меѓутоа, онака како е решен, представува ипак потешкотија во однос на движењето на другите учесници, бидејќи тој пат е пат резервисан за сообраќај на моторни возила, а е во должина од 9 км. На тој пат, крајпат на патека се уште нема изградено, за движењето на другите учесници често доаѓа до нарушување на тој дел од патот, до чинење на прекршоци, дури имаме и сообраќајни незгоди со тешки последици. Бидејќи со оглед на специфичноста на нашиот град, на тој дел од патот има доста површини обработливи, кај што нашите граѓани и движат према тој дел од патот. Што се преземе да се надминат овие состојби во смисла на долгорочно планирање на сообраќајниците и воопшто на сообраќајот?
Сега сме во фаза на донесување, односно на изработка на просторен план на општината и измени и дополнување на основниот урбанистички план на градот. Во склопот на овие документи е потребно да се изработи и донесе сообраќајна студија и сообраќаен план на градот. И сметаме дека во тие анализи треба да се покаже за да се оценат сегашната состојба во сообраќајот и да се направат технички, соодветни решенија кои што треба да гарантираат за идниот сообраќај во нашата општина. Сметаме дека со поголема дисциплинираност на сите учесници во сообраќајот, од една страна, потоа со поголемото ангажирање на сите органи и организации што се занимаваат со проблемите од оваа област, од друга страна, како и со превземените пошироки превентивни и репресивни мерки од службата, состојбите на овој план можат знатно да се подобрат. За време на нашиот престој во Прилеп се одржа 15-тиот републички надпревар од областта на сообраќајот, пионерски семафор, во кој учествуваа учениците од средните и основните училишта од сите општини од републиката. Посеченото отварање низ улиците на Прилеп се одржа сообраќајно дефиле, во кое покрај учесниците од надпреварите учествуваа органите за внатрешни работи, сообраќајните единици на Југословенската народна армија, транспортните организации, противпожарната служба, екипите на Црвениот крст, кадетите од сообраќајното училиште за внатрешни работи, Автомото сојузот, Сдружението на возачите и многу други организации и поединци кои се учесници во сообраќајот. По завршување на дефилето, надпреварите започнаа во спортската сала на Тудускиот комбинат. Надпреварите се состоја од два дела: теоретски, решавање на тестови од областта на сообраќајните правила и прописи, и практичен, оценско и вешто возење со велосипед на сообраќајно урбанизирани полигони. Поопширно затоа од каков значи се овие надпревари за развивањето на сообраќајната култура меѓу младите, ќе ви информира Стојан Дамјановски, секретар на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Во рамките на обществените настојувања за зголемување безбедноста во патниот сообраќај и предлабочувањето на стекнатите знаења на децата и младината, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот, заедно со Обштинските совети, органите за внатрешни работи и други органи и организации, чиј делокруг на работа, покрај другото, е и проблематиката сврзана со безбедноста на сообраќајот, вози постојана акција за зголемување безбедноста на сообраќајот воопшто и кај децата и кај младите и со тоа нормално и воспитувањето и обучувањето на истите. Содржината на надпреварувањата и начинот на организацијата на надпреварите овозможуваат масовно вклучување на децата и младинците. Во учеството скоро на сите ученици во делениците надпревари и во селективниот карактер на ова учество од општински, преку републички, па и до сојузни и меѓународни надпревари, се огледа најголемата вредност и најголемиот придонес на овие надпревари за сообраќајно-техничкото образование и воспитување на децата и младината, а оттаму и за нивната безбедност во сообраќајот. Бегло би напомнал за тоа дека во текот на овогодишните надпревари учествуваа десетици илјади ученици од основношколската и средношколската возраст и дека само во градот Скопје со возачки потврди се здобија над 520 ученици кои по улиците и патиштата побезбедно ќе ги управуваат своите омилени превозни средства, велосипедите со мотор. Кога говориме за оправданоста и корисноста од овие манифестации, нужно е да споменеме и за тоа дека сообраќајно-техничкото образование и воспитување како организирана наставна активност не постои во системот на насоченото средно образование и дека истото во овие училишта се организира како вонучилишна воспитно-образовна активност.
од досегашното повеќе годишно искуство во спроведувањето на надпреварите, може да се оцени дека надпреварачките дисциплини од теоретскиот и практичниот дел битно не остапуваат од пропозициите предвидени на меѓународен план и дека барем засега нема што побитно во ни да се менува. Кога сме при ова, би сакал да напомнам дека отсутствува континуирана активност како во основните, така и во средните училишта во текот на една учебна година. Димче Андов е овогодишен победник на републичките надпревари во Прилеп. Како го постигна овој резултат? Па јас овој резултат го постигнав со вежбање, теорија, возевме на полигон. Така, со учење. Дали тоа беше еден континуитет во целата година, односно и во минатата година и минатите години, или само во еден интензивен еден период? Да, и во минатата година вежбав, и сега оваа година и така. Што за тебе значат овие надпревари? За мене овие надпревари значат многу нешто, гордост, така. А собраќаните правила и прописи кои ги владееш добро, што мислиш, дали ќе ти помогнат утре? Да, ни овие собраќани правила и прописи утре на улица ќе ми помогнат за добро однесување на улицата. Бојчевски Робин е од Владимир Личнино Скопје, а е втор на републичките надпревари во Прилеп. Вашето училиште постојано има представник меѓу првите четири. На што се резултира тоа? Па тоа се резултира на упорно, мислам, работа, вежбање, тестови, полигон, тоа. Дали во текот на целата година работите оваа проблематика? Работиме во текот на целата година, а еден месец пред надпреварот, мислам, тоа интензивно, да. Жаклина Крстевска е едина учесничка на републичките надпревари во Прилеп. Што те наведе да учествуваш на надпревариве? Па, јас многу го сакам велосипедот и често се другарувам со него. И веќе сум за тоа, мислам, добив предност да учествувам во овој надпревар. Што за тебе значат овие надпревари? Овие надпревари за мене значат многу нешто, бидејќи овдека се стекнува другарство. Мислам, и овие прилепчаните се одлични домаќини. Мислам дека е одлично направено со овие. Добро беше организирано. Да. Во текот на целата година, вие во училиштето се припремавте за овие напревари. Како тече да. Подготовка? Па, подготовките водно беа, мислам, обшто гледано беа добри. Се подготвувавме на точеци, имавме направено полигон во школскиот двор. И на првите бевме добри, само на надпреварите не бевме баш најсјајни. Најдобро пласираните од овие надпревари Димче Андов од Кочани, Робин Бојчиновски и Звонко Херцек од Скопје и Доне Скендеров од Битола ќе представуваат нашата република на сојузниот надпревар, што на 15 мај оваа година ќе се одржи во Бачка Топола. Во раните утрински часови на 23 овој месец во Кичево се одржа собраќено дефиле, што воедно значеше и почеток на 11-тите републички надпревари собраќајно-техничка култура на младите. Многуми на кичевчани искочија на улиците и бурно им аплодираа на учесниците во дефилето, а потоа на младите надпреварувачи, кои по покажаната теоретска подготвеност со своите мотоцикли на собраќајни полигони, вешто и лесно ги совладуваа препреките и сложените контроли што им ги поставуваа комисиите. Што значат овие надпревари за младите, ке слушнеме од неколкуми на учесници. Се викам Тодорова Налица, ученичка од Свети Николе, при Центарот за средно насочено образование Јосип Броз Тито. Еве цела година веќе како се припремаме за пионерскиот семафор, обучување на моторни возила. Овој надпревар за мене многу нешто значи, бидејќи сум јас од помало градче, од помало место, и мислам дека ќе ми послужи во понатамошниот живот за обучување во поголемите градови, ќе ми служи во повеќе места. Се викам Каралиоска Валентина, учам во гимназијата Јосип Броз Тито во Скопје. На овие надпревари учествувам долго години, веќе седма година, и уште од основното училиште учествувам на пионерски семафор, постигнам забележителни резултати. Сум учествувала на републички надпревари, имам и сојузен надпревар во Сомбор, на пионерскиот семафор 80-та година. И за мене овие надпревари се од големо значење, пред се заради тоа што ја шират собраќајно-техничката култура меѓу младите, истовремено и се шири и другарството,
А исто така и овие надпревари многу ќе ми помогнат за утре да се вклучам во сообраќајот. Меѓу надпреварувачите најдобри резултати постигна Тодоровски Бранко, Трајковски Мице и Стојановски Педица, сите тројца од Скопје. Тие на 15. мај оваа година ќе ја представуваат нашата република на сојузниот надпревар во Бачка Топола. Потоа, најдобро пласираните од сојузниот надпревар ќе патуваат за Кајро, каде што ќе се сретна со многу другарчиња од други земји на меѓународниот сообраќаен надпревар.